Околу стотина бегалци го блокираа граничниот премин Евзони, скандираат извикувајќи да се отворат границите. Безбедносните сили од грчка страна обезбедуваат бегалците да не се приближуваат кон преминот Богородица. Жени, деца, како и голем број мажи од бегалците кои се пред македонската граница, односно на Идомени, од утрово почнаа и со блокади на главниот пат кој води до Македонија, кај бензинските кај Поликастро. Легнати на асфалтот, ниту дождот кој од утрово паѓа не ги поколеба да се тргнат од патот кој го блокираат. Веќе е видлива голема колона на товарни возила, како и автомобили и целосен застој кај патот кај Поликастро. Извикуваат непрестано да се отворат границите, жалат за загинатите во Брисел и по никоја цена нема да се вратат во Турција, бидејќи веќе биле информирани дека треба да се вратат таму. Единствено се пропуштаат болничките возила кај Поликастро, кои по интервенција на одредени случаи на кампот кај Идомени ги префрлаат бегалците до најблиската клиника. Од граничниот премин Богородица информираат дека нема официјална потврда дека граничниот премин Евзони е блокиран, но протокот на возила кон Македонија е сведен на минимум. Безбедносните сили на Македонија, придружувани од странските полицајци, веќе се распределени покрај граничниот премин Богородица, но сите се надеваат дека ситуацијата нема да ескалира, односно грчките полицајци нема да дозволат бегалците кои се на Евзони да почнат да се движат кон Богородица.